Брегалничкиот регион го доби првиот лиценциран планинерски водич. Комисијата за планинерски водичи на Македонија го именува председателот на ГОЛАК Лјупче Чучуковски за лиценциран планинерски водич при Федерацијата на планинерски спортови на Македонија. Целиот процес траеше околу 9 месеци, а се работеше по стандардите на Меѓународната асоцијација на искачувачи и планинари со седиште во Швајцарија. Со ова општина Делчево и целиот Брегалнички регион, планинарството го подигнаа на повисоко и професионално ниво. Јас официјално сум првиот планинарски водич во Брегалничкиот регион, кој што ги поминав сите приемни испити, како и обуката, при Федерацијата на планинарски спортови на Македонија. Со тоа што се здобив со лиценца А, која што се надевам дека до месец декември ќе ја земам и официјалната значка.